Со хуманост против гладта, десетина пакети со основни прехрамбени производи добија денеска семејствата на кои тоа им е најпотребно. Тоа е основната идеја на граѓанското здружение Банка за храна, преку целата година да обезбедува по барем еден достоен оброк за гладните и сиромашни луѓе. Акцијата во Тетово ја организираше во соработка со Младинската алијанса. 10 пакети храна на основни производи за 2 до 3 дена за едно семејство да има, да добие. Тоа е символиката наша, бидејќи 10 пакети почнавме со Тетово, чисто како една мала символика. Се надеваме, тоа е наш, нели го рековме, наш поттик преку вас медиумите, да ги поттикнеме другите граѓани да на некој начин го остварат, ја го викам, своето хумано право да помогнат на оној кој што му треба. Значи, имаме храна донесена и од страна, гледам, на посетителите на настанот, така да мислам дека 10 на 15 фамилии денеска во Тетово ќе добијат символично, меѓутоа храна која што знаеме дека е најосновната потребна или есенцијално право на секој граѓанин. Прифаќање и собирање храна од донатори, нејзино складирање и пренос до социјално загрозените граѓани. На овој начин функционираат банките за храна, во соработка со социјалните центри и хуманитарни организации. Се трудиме да на некој начин ја смалиме сиромаштијата во Македонија, бидејќи знаеме секојдневно се зголемува бројот на луѓе кои што им е потребна секаква помош, но самиот назив на нашата организација кажува дека нашата главна ориентација и поле на работа е собирање, односно присобирање храна, ставање во систем, значи, на пакување и распределба до оние категории на кои што тоа им е потребно. Во изминатите две години имаме поделено преку 120.000 оброци, односно преку 25-6 тони храна, благодарејќи на хуманите граѓани, дел од институциите, како и овој настан сега што е поддржан од страна на Елем, АД Елем Македонија. Банката за храна во Македонија функционира од минатата година. Само тогаш успеале да соберат и дистрибуираат над 12 тони храна до повеќе од 200 социјално загрозени фамилии. Од хуманите граѓани и институции и понатаму очекуваат поддршка во храна, неопходна за сиромашните семејства.